Отбивам да верувам дека изчезнувам. Повеќе сакам да се гледам себе си како сенище кое упорно чекори под ризичните пасажи над кои се кршат керамиди. И да се сеќавам тугаш на еден живот од живописни платна од кои пазарчиската песна се насетува во мирисот на кромидот. Отбивам да верувам дека исчезнувам, па сепак останувам невидлива за овие извитоперени кројки, форми, бездушни аздисувања. Затоа го наведнувам погледот, штедејќи се за хоризонтот. Отбивам да ме убедуваш дека врнежот на јасиките денес нема да дојде. Замижувам пред вашите капиталистички лаги. Потонувам под лабоко, отбивам, немој. Еве ги, пердувесто ме галат. Потонувам, ме скокоткаат. Нежно ме водат кон зелените длабочини. Ама не остана све така. После години, таман ко народот се откажа, ко свати дека за џабе се черечи, види чудо. На местото, кај што беше мостот, властите поставија холограм мост. И све беше пак на место. Поминеш покрај кеј во струга и гледаш мостот пакетот. Дрвен, кафен, жолтеникав. Треперит, дурдрим мирно ги врви датумите. Е, сега не можеш да поминеш преку него, ама зато го личит на градот. И то холограмот беше верен. Зјапаш во мостот по прост и не можеш да познаш дека е проекција. Сакам да верувам дека во мене се живее некаква јагула што лесно премостува, прелетува, патува, се сеќава јасно, не заборава, памети, се препелка во вировите на искршената калдарма и се нурнува пак. Преживува бетонски катастрофи, вдахновува упорни трски, се мрести, коти на пепелиштата днезиниот дом. Отбивам да верувам дека исчезнувам. Повеќе сакам да се гледам себе си како сенище. Викајте ме сонувач, ако ви е драго. Неприсутна, отсутна. Тука во овој простор време отбирам нови димензии. Отбирам шкрги што мирисаат вода место нос за депонии. Отбирам живот на јагула без моќ за било какво контемплирање. Отбирам да дишам.